Zvezdana Makedonskata estrada, композитор и пејач, професор на музичката академија, солфеж и солопење. Кој не гледал, сигурно слушнал за хитовите. Твое писмо, моја судбина, ми заплакало селото Ваташа, носталгија. Таа естрадна звезда, промотор, виолинист, хитмейкер, бележител на македонското музичко творештво. Можете да ја забележите со незиниот мотор, Хонда или со велосипед низ градскиот парк со своите две деца. Негде ќе те премолчат, негде ќе те сокријат, гроб со гроба ќе покријат. Само ти си бесмртна, жива вода подземна, кај што тонеш ти извираш. Во неговите минути гостин во емисијата Андријана Јаневска. Добре дојдовте во емисијата. Добро ве најдов, благодарам за поканата. Без овие тактови кои во позадина идат додека трае разговорот, еден од оно што остава ваш впечаток е на враќање кон македонското музичко творештво. Што е лајф мотивот да се посветите на македонската стара музика? Најверојатно семејството и тоа како јас сум растена, заради тоа што секогаш во моето семејство се пеат тие македонски народни песни, тие се практично во мојата душа, така ги чувствувам. И токму и заради тоа се решив на некој начин да се посветам на македонското народно творештво. Плюс заради тоа што ете имав дополнителна инспирација и од некои од професорите кои што се занимаваат со македонската историја, со македонскиот фолклор, заради тоа што досегашните истражувачи за жал не оставиле доволен број материјали во смисла на мелодии од нашите македонски песни во Албанија, бидејќи таму беше моето истражување. Така што сето тоа на некој начин ми даде ете и инспирација и мотив да го работам тоа. Како низ декади и векови се штитело македонското изворно творештво? Кој врз него атакува денеска? Сите атакуваат, најмногу нашите соседи. Еве најсвеж пример во врска со атакување на нашето творештво е едно мое гостување на една телевизија, недамнешно гостување, каде што изведов познатата Елено Кирко, сите ја знаеме, македонска народна песна, меѓутоа од YouTube беше тргната заради заштита од хрватска телевизија. Така што, еве, да не биде дека само кон едни соседи се мисли, меѓутоа тоа јас и за време на моите истражувања го открив во доста книги, дека од секогаш тоа постоело и од секогаш практично сакале да го представат нашиот македонски фолклор како туѓ. Зошто фокусот на музичкото наследство го ставате во Пустец, Голобрдо, Преспа? Заради тоа што немаме доволно материјали од таму во музичка смисла. Значи имаме доволно текстови на песните, меѓутоа мелодиите никој ги немал запишано, токму заради тоа. Ете, јас на некој начин мислам дека и првиот истражувач кој што ги има мелографирано тие песни од тие региони. Правевте оригинална фонотека, прибиравте ли писмени записи? Колку време ви требаше? Апсолутно да. Значи, сето тоа што е запишано во книгата, практично го имам снимено, и видео, и аудио. Додека ги снимав моите информатори, пејачи и раскажувачи, на сите им објаснив зошто ги снимам, по кој повод и дека тоа ќе биде нели објавено како труд. Сите се согласија да учествуваат во овој, еве ќе го наречам проект. Инаку започнав со истражувањето и со снимањето во 2014 година, значи пред 10 години. И сите до еден ми раскажа дека се чувствуваат како македонци и дека песните кои што ги пеат се македонски песни. Зборуваме за гора во Косово, зборуваме за Голобрдо и зборуваме за Мала Преспа. Како се чувале изворните македонски тактови и текстови? Колку ние знаеме и умееме да ја негуваме македонската традиција? Се чувале со пренесување од колено на колено, како што јас ги знам песните со тоа што моите родители ги пееле,
така и таму исто така ги се чувале на тој начин. Значи некои од моите пејачи баш ми објаснува колку до кој се ја пеел таа песна на пример и какви измени претрпела со текот на времето. Инаку главната идеја ми беше всушност да докажам дека станува збор за истиот народ македонски кој што таму живее, кој што е поврзан токму преку македонскиот фолклор и преку тие заеднички наши песни. Што доминира? Елиги, свадбарски, лирски, преданија? Да, во сите региони, сите региони се различни за себе. На пример, еве во регионот Голо Брдо најмногу доминираат хумористичните песни. А во регионот Мала Преспа успеав да снимам многу свадбени песни кои што се морам да ви кажам уникати во на светско ниво, значи во светски рамки, не постојат на друго место такви песни кои што се изведуваат во три гласа и тоа се моите бисери, така ќе ги наречам. Додека пак во регионот Гора преовладуваат повеќе љубовни песни, така помеланхолични, што и заради самиот простор, нели, и затвореноста во текот на годините, што на некој начин пак е било добро заради тоа што се зачувало тоа народно творештво. Марко Цепенков, Кузман Шапкаров, браќата Миладиновци, па се до академик Кирил Пенишлиски или фолклористот Марко Китевски. Малку е познато дека професорот и композитор Димитрије Бужаровски има направена фонотека на изворни македонски ноти, гласови, хорови. И вас и за вас народното творештво е значен бунар на македонскиот идентитет. А зошто се доведуваме до состојба на стравување дека некој од надвор ќе ни го оспори македонскиот идентитет? Ние не треба да стравуваме дека некој ќе ни го оспори, бидејќи веќе ни го оспорува. Тоа е целата работа. Значи, јас најдов, еве го споменавте Марко Китевски професорот, со кој што исто така се консултирав. Инаку сите овие кои што ги споменавте автори, се содржат како библиографски единици во мојот труд. Значи, сите тие ги имам консултирано, многу, стотици книги. Значи, ако ви кажам, нема да излажам, за да сето тоа се собере и се направи овој труд. Сега, што попрво да одговорам? Еви за професорот Бужаровски, тој ми беше професор на факултетот за музичка уметност и навистина има една огромна збирка, како што кажавте. Тие се песни снимени од Фирфов, ми се чини, и мелографирани. Меѓутоа, еве сега во поново време професорот, значи Бужаровски, се труди да го зачува тоа, што навистина многу ми е драго, бидејќи тој ги дигитализира. И на тој начин практично се зачувуваат. Заради тоа што ако вие, еве, попрво да речеме, ги објавите и кажете дека се наши, соете вакви некои библиографски единици, со истражувања, кој ќе може тоа да го оспори? Инаку во текот на времето, цело време сме биле оспорувани, дури во моите истражувања открив во 20-тите, 30-тите години и така натаму, дека се носеле бугарски учебници списанија во конкретно Мала Преспа, во Пустец, за ете тамошното население да се представи како бугарско. Мене ми е мило што после долги години едноставно одолеале, значи и не се представуваат едноставно како она што не се. Јаневска, колку македонскиот мелос е присутен во медиумите во соседството? Па, како што можам да забележам, има многу кои што ги преработуваат нашите македонски песни. Нашиот фолклор е уникатен, навистина. Дали само ги преработуваат или прават обид за присвојување? За жал, некои прават обид за присвојување, како што кажав, и тоа дури одат до таму и толку дрско што ги присвојуваат и ново компонираните македонски песни. Значи, не само некои што се постари песни, да речеме, стотици години што се пееле, туку и ново компонирани. Од Јонче Христовски, например, или од браќата Барбаровски и така натаму. Значи, ќе видиме до каде ќе оди работава. Меѓутоа, наша задача е, како македонци, тоа да го спречиме. Има ли разлика меѓу мелодиката, хармонијата, тактот, ритмот во собраните музички архиви од оваа македонска оставнина и како тие се проткајуваат во современите ритми во народната и забавната музика? Значи, има различни, најразлични песни. Доминираат, да речеме, рубато песните, оние како зајди, зајди или параходот, каде што нема конкретен метар, туку се остава нели на самиот пејач да се интерпретира или на свој начин. Ритамот, нели, во самата песна.
Меѓутоа, како што кажав, има нели свадбени, има ороводни, песни хумористични и така натаму, кои што се баш карактеристични за нашиот Мелас. Инаку, еве, кога споменавте веќе, да, има доста млади изведувачи македонски кои што ги преработуваат старите македонски песни, што е добро, според мене, бидејќи идејата на самата преработка е песната практично да остане во сеќавање. Затоа што мора да признаеме, сакаме или не, дека многу од песните немаше да ги знаат денешниве млади доколку не ги преработеа некои од нашите уметници. Андријана Јаневска, гостинка во емисијата Трилинг, поп звезда, професор на музичката академија, собирач на македонскиот народ, македонско народно творештво. Што значи да се биде денеска поп пејач? Па, за мене некако тоа се, како да кажам, еволуирав. Мислам дека во текот на годините не можам да се дефинирам само како поп пејач, меѓутоа поп генерално значи популярна музика. Тука се сврстуваат повеќе жанрови, да кажеме. Меѓутоа, јас сепак ете, пеам и етно, пеам понекогаш и джез музика. Тоа што сметам дека одговара на мојот глас. Митан проект со најпевливите патриотски песни на ланскиот караван «Македонија во срцете носам». Има ли одзив кај локалните жители? Многу. Јас морам да кажам дека навистина и со Митан проект, и со проектот «Македонија во срцете носиме», забележавме дека има многу деца кои што веќе ги знаат наизуст сите оние песни кои што ги исполнуваме, што многу ме радува и, како што кажав предходно, тоа е целата поента на преработките на песните. За да се пеат, нели, и младината да ги пее. Велите дека не оспоруваат однадор, да. Зошто... Зошто тогаш, например, на македонската сцена или тука не може да видиме концерт на грчки пејач, на бугарски пејач, на албански пејач, а најчесто доминираат српските пејачи? Уф, тоа е тешко прашање, искрено да ви кажам. Најверојатно поради поврзаноста некоја поранешна еве со Србија и со тие бившите југословенски републики, близината на јазикот, најверојатно. Сега ова нели нагаѓам само. Инаку мислам дека имаше и некои грчки пејачи кои што имаат тука концерти. Ние сме миролјубив народ. И мислам дека тоа е тоа кое што го злоупотребуваат сите. Дали ова нова млада генерација е зависна од српскиот турбофолк? За жал, морам да констатирам дека е зависна. Меѓутоа, пак ќе кажам, тоа е некој магичен круг кој што мора во еден момент да се затвори. Тоа мора државата да го реши, како што е решено во Хрватска, например. Како што е решено... Мислам, еве така, Хрватска е добар пример. Заради тоа што се знае колку треба да се пушта македонска музика, колку треба да се пушта српска, еве да кажеме, во случајов музика. Доколку цело време се фаворизира одреден тип на музика, нормално дека и младите таа ќе слушаат. Денес имам 42 години и се чувствувам исполнето, срекно и остварено на приватен и професионален план. Татко, така одговоривте на провокацијата зошто не сакавте со МТВ да одите на годинешната Евровизија. Добро, не би рекла дека е провокација, туку на некој начин одговор, заради тоа што сметам дека не е веќе Евровизија тоа што беше. Мислам, според коментарите на статусот кој го прочитавте, можам да забележам дека се согласуваат 90 и повеќе проценти од луѓето со мене. Порано знаеме како изгледаше и звучеше Евровизија, а знаеме како звучи и изгледа денес Евровизија. Со акцент на изгледа. Неодамна докториравте. Да. Храбро, 9 години го истражувате македонското музичко творештво и наследство. Што е за вас нов предизвик? Што следно, а? Следен предизвик. Па искрено, мене така ми доаѓаат спонтано работите. Не дека сега јас нешто сум седнала и сум рекла морам сега да докторирам. Туку едноставно ги следам работите кои што ми се случуваат во животот. И ако тогаш во тој момент сум се сретнала со тие и тие луѓе, сум разговарала и тие ми дали идеја и инспирација да истражувам, сега ќе видиме што ќе биде ново. Сега, за сега, еве, планирам малку да одморам летово,
да уживам во убавините на Македонија, да најверојатно се посветам на некои нови поп песни, бидејќи и тоа го должам на мојата публика, која што е теме следи веќе 25 години. Од прилика тоа. Јаневска, она што како дилема се поставува, од каде е храброста и желбата да возите мотор? Најверојатно тоа е заради тоа што имам таков дух. Значи, сакам да патувам, имам авантуристички дух, сакам да истражувам, сакам да учам нови работи секојдневно во животот. Па сето тоа се спои во едно, плюс тоа беше за време на короната, 2020 година, кога бевме затворени и кога навистина морав нешто да правам во тој период, па решив ете да научам некоја нова вештина. И излезе дека навистина многу одговара и на мојот карактер воопшто, така што сега навистина уживам во зењето. Адреналин? Да. Да. Од тука заминувате за Охрид. Така е. Колкова нова млада генерација, бидејќи предавате на музичката академија, имаат потенцијал? Препознавате ли потенцијал кај младите? Да, има огромен потенцијал и кај децата во моето музичко училиште, меѓутоа и кај студентите на факултетот за музичка уметност. Е, сега прашање на вкус кој за што ќе се одреди во смисла на жанровски, нели? Дали ќе се одредат за етно, дали поп, джез и така натаму. Како и да, јас секогаш ги советувам самите да се слушаат себе си, бидејќи не секогаш се одговара на секој глас. Може да имате навистина убав глас, меѓутоа ако имате некоја погрешна песна, нема да дојде гласот до израз. И јас не можам се да одпеам. Заради тоа треба да се внимава и едноставно оптимално да излезе она што може од вас како музичар и од вашиот глас. Ги советувам да ја истражуваат повеќе музиката од сите аспекти, да не бидат само изведувачи или пејачи. Сега во поново време, например, кавери само се снимаат, нели? И тоа е тоа. Треба музиката, според мене, да се, како што кажав, истражи од повеќе агли. Значи да може да пробаат да компонираат, значи да ја запознаат хармонијата, хармонската позадина на песната, мелодијата, да пробат да свират некој инструмент, тоа исто така многу убава. Андрејана Јаневска, на крајот имате два сина, има кај нив, препознавате кај нив музички предиспозиции? Имаат желба да одат по стапките на својата мајка? Да, тие и двајцата одат во музичкото училиште, Илија Николовски Луј, поголемиот син свири пијано, помалиот виолина, и плюс пее. Така што мислам, вака се приметува кој е на мене повеќе. Меѓутоа, како да ви кажам, јас не би сакала да биде тоа насила. Сепак сакам самите некако да дојдат до тоа сознание, како што јас сум дошла. Моите, например, не се музичари, моите родители. Меѓутоа, ете ме оставиле. И сум дошла до тоа сознание дека можам да живеам и од музиката и за музиката. Мојот живот всушност е музика, аз ништо друго не работам освен тоа. Така што не би ги форсирала, меѓутоа би сакала, еве интимно, да бидат музичари. Бевме како едно, како златен круг. Јас и ти во светот, без никој друг. Ме остави баш така, а сега прашуваш, како ли сум сама, дал се навикнав. И без тебе јас можам да се радувам, да бидам сама срекна и да заплачам. И без тебе Smoja.